На меѓународниот ден на медицински сестри кој се одбележува денес во знак на сеќавање на денот на раѓањето на првата болничарка Флорес Најтингел и понатаму останува проблемот со недостаток на кадар во болниците од источниот регион. Освен специјалисти и лекари по општа медицина, недостасуваат и медицински сестри и технички кадар. За ваквата состојба да се надмине во Штипската клиничка болница, треба да се вработат најмалку 30 на медицински сестри. Недостатокот од медицински сестри и техничари во една болница е сериозен проблем, велат од Сдруженијето на медицински сестри од Штип. А проблеми како и секаде и кај нас во нашата фела има, ние се соочуваме со еден проблем, недостаток на медицински сестри моментално во болницата. И нашите одговорни сестри по сите одделенија прават максимални напори за да се направи организација која нема да пречи во работата и негата на пациентите. Штипската клиничка болница нема официјален одговор за огласот кој беше распишан за вработување на 30 на медицински сестри. Директорката Елизабета Папарова информираше дека по формирањето на новата влада ќе поднесат барање до ресорното министерство за продолжување на огласот кој минатата година беше одобрен.